Една од три жени во Македонија секој ден се соочува со насилство. Една од обичните, би рекол, приказни, која кружи како сведоштво, е на еден син, чија мајка била злоставувана, односно била тепана од неговиот татко. Толку ми остави впечаток таа приказна, вика, кога ќе ја тепаше, кога ќе ја злоставуваше мајка ми, ни јас и моите браќа викавме брза помош. Се вика до еден момент кога докторот кажа дека, кој ја преврзуваше раната, кажа дека си го барала или дека за кавга се потребни секогаш двајца. Од тој момент натака ние станавме мажи и почнавме да викаме полиција. Вклучи се, исклучи насилство.